80 проценти од луѓето кои имаат рак на белите дробови се пушачи, покажуваат најновите медицински истражувања. Причина за ова се штетните материи што се внесуваат со димот на цигарите, кои го засегаат целиот организам. Штетите се од типот на стегање на крвните садови, оштетување на крвните садови, а крвните садови ги има секаде, оштетување на периферната циркулација, губење на екстремитети и слично. Кај некои последиците се по дишните патишта и системите за дишење од устата па надолу, доведува до таков мал капацитет на дишење што го лимитира животот на човекот. Но за последиците од пушењето никој не размислува сѐ додека не дојдат проблемите. Поради задоволството пушење, здравјето многу лесно се става на ризик. Само во Штип околу 5000 до 7000 граѓани се активни пушачи и потенцијални пациенти на онколошкото одделение. Мутација се случува на клетките во белите дробови на база на влијанието на тутунот и почнува раст на рак на белите дробови, значи директна поврзаност, директна асоцијација, над 90 посто од пушачите, од случаевите на карцином се пушачи. Белодробниот карцином се наоѓа на прво место по појава на сите малигни заболувања, а истовремено и најчеста причина за смрт. Освен агресивноста на овој вид карцином, големата смртност е и резултати на доцното откривање на болеста, што шансите за излекување ги намалува. Ракот на белите дробови, покрај оној на дојката и на дебелото црево, е најчест вид на рак, па сѐ повеќе пушачи ги откажуваат цигарите. Јас сум пробал, сум пушил, меѓутоа од здравствена гледна точка дека штети и сум откажал, така да подолго време, значи, не користам. Јас сум апстинент пета година, како ја и сопругата не пушиме цигари. Многу е полезно, во секој случај, прво од материјален аспект, тие пари за пушењето ги даваме за други работи и освен тоа полесно се диши. Според податоците, на годишно ниво во светот се дијагностицираат повеќе од 1,3 милиони случаи на белодробен карцином, а секој ден повеќе од 3000 луѓе умираат од ова заболување. Ризикот од појава на карцином на белите дробови е поголем кај жените отколку кај мажите, и тоа за цели 26 пати.